Умелен дел од емисијата секогаш ми е оној пат кога има тема на разговор која знам дека ќе ги заинтригира и гледачите кои сега сте пред малите на екрани, но и кога знам дека ќе има доста читаност, односно слушаност и гледаност на социјалните мрежи. Еднаш разговаравме за проектот наречен или представата наречена да ми го поздравиш и да ми го бациш. Тоа навидум и минатиот пат кажав дека изгледа онака малте не и замислуваш дека имаш нешто сосема друго како тема на обработка на самата представа, мислиш дека станува нешто повеќе од сексуален аспект, ако можам така да се изразам, отколку за нешто што е сурова реалност, барем во Македонија, но и пошироко. Тука е Симона Спировска, најпрво добро дојде втор пат во нашето студио за две недели. Добро најде. Чест ми е што во повторно време. И тука е Наташа Петровик, добро дојде за тебе за прв пат кај нас, но не за последен. Добро најде, фала ви на поканата. Расположени ли? Секогаш. Понеделник, слободен ден за вас, актерите од театрите. Тоа значи дека си го резервирате за што најчесто? Уф, за многу работи секогаш е... Кога имаш еден слободен ден, обично брзаш си да завршиш во така. Тој ден. Стрекни сме дека тоа работен ден, бидејќи можеме да завршиме обврски кои што бараат да ни работат одредени, да речеме, институции. Така. Симона, истојка е тебе, верувам. Па да. Некогаш одбираме во понеделник да играм и представата да го поздравиш и да ми го бациш, зашто не е единствен слободен ден во театар. Так. Па го користиме тој термин за други работи што ми се допаѓа. Ќе се надоврземе на представата да ми го поздравиш и да ми го бациш. Имаше милион критики, но ниту една негативна. Не знам зашто така. Најчесто кога е негативно, па не ти е ни предизвик веќе да го обработуваш, затоа што не можеш да најдеш ништо што е грешно, што е погрешно, што не е така, што може би... Треба да се преработи, ќе се надоврземе на тоа. Еве најпрво денот на среќата е денеска, не знам дали знаете. Видов са бајна случај. Што значи среќа за тебе? Бидејќи вие сте па постојано насмејани. Колку и да е тешко, барем јас таков личен фичоток имам. Па не знам дали е така. Не знам, секогаш така ви изгледа од страна. Може ви греша. Не, драго ми е што успеваме така да изгледаме, покрај тоа што не е секогаш така. Не знам, веројатно тоа е наш начин да се бориме против нештата кои многу често и не ни се допаѓаат и не повредуваат, така што ете, сме нашле начин да се бориме против несреќите. Наташа, исто е кај тебе? Околу несреќите, ај кај тебе да те прашам, па што е најголема несреќа вака за тебе? Што представа најголема несреќа? Најголема несреќа за мене е човек да остане сам без пријатели, без фамилија. Тоа значи дека ти си навистина среќна. Јас сум среќна. И тоа се кајдам. Добро. Јас велам мора да се посети да ми го поздравиш и да ми го бациш. Минатиот пат не можевме да навлеземе во тематиката бидејќи Симона инспирираше на тоа. Со оглед дека јас ја немав изгледано представата, тоа беше оправдано бидејќи немаше билети. Така што наследните изведби ве молам, земете, најдете, тоест резервирајте билети за да може да отидете. Сега кога бев, јас можам да ви се поклонам, само да ви кажам браво. Ала. Значи, навистина сте неверојатни од секој можен аспект. Колку време се работеше, нема да прашам, но колку оваа агонија која е во општество секојдневно и постојано, не само 3 години, 5 години, туку можам да кажам дека 25 години, ако имам помалку од 25 години, влијае за да се создаде нешто квалитетно на македонскиот пазар, посебно кога е татарски пазар. Зошто конечно се решивте да ги тргнете гледачите од тие железни репертуари на театрите кои постојано се едните исти, каде што постојано имаме репертуар од 15-тиот век, Шекспир, имаме 19-тиот век тука, ништо модерно, ништо ново, ништо што може би стварно некој што е не сака да го пустите театарот, нема да го залепи да отиде таму. Со оглед дека тоа се дела на вистина кои на вистина вреди да се обработат, но се сепак на еден начин стари. Обработуваат тема која. Веројатно не се стари. Мислам, не се стари, туку веројатно да. не се наоѓа секогаш линкот меѓу реалноста и делото. И тоа е најголемиот проблем, што ти можеш да поставиш дел од античка трагедија кој ќе има што да каже за времето кое го живееме денес. Тоа е генералниот проблем. Ние треба да имаме потреба нешто да кажеме. Кога имаш потреба нешто да кажеш, ти можеш да избереш било кој текст на светот и да го кажеш тоа што сакаш. Така, комплетно се согласувам, бидејќи
секој текст кој што е напишан низ вековите и низ годините е напишан за да сведочи за одредена обштествена ситуација или за одредено уредување во конкретната држава во кој што е напишан текстот или за периодот во кој што живеел авторот на делото. Нашиот представа и нашиот проект е таков каков што е, заради тоа што сведочи за времето во кој што ние сега живееме и за проблемите со кои што ние сме засегнати како индивидуи и како општество. И заради тоа, веројатно, на некој начин не, може би не поблизок на гледачите. Не велам дека, не можам да кажам дека е погрешно да се поставуваат класици, како што ги спомна и ги набраја некој нефти предходно, но може би проблемот е од гледањето на текстот од перспективата од која што се гледа текстот и перспективата од која што му се приоѓа на истиот. Така. Добро, еве ја спомена ситуацијата, општеството и така натаму. Значи дека вие дефинитивно може да творите 24 часа без теста. Денас секој ден нешто се случува во суштина. Па така е. Дали следната представа може би по да ми го поздравиш и да ми го бациш, ќе биде повторно поврзана нешто со, мислам, јас секој ќе имам почеток на крај, зашто баш ме интересира дали ќе има нешто ново. Со оглед дека сите гледачи кои беа во салата, кога бев и јас на всушност на извидбата, се плаше дека представата ќе заврши. Сите чека, леле, не да заврши. Мислам дека се оптеритија со тоа да не заврши представата. А, да, се подготвува нов проект. А, треба да почнеме со проби набрзо. Нема да откриваме повеќе. Ќе ви известиме кога ќе биде премирата, па не. Не, добро. Сега за сега би го држале си уште во тајност. Чим така да ја откриеме, да ми го поздравиш и ми го бациш. Каде ви е местото во Македонија на вас актирите? Кај што ќе си го најдеме самите. А кај ќе си го најдете? Имате ли голем избор? Изборите ги ствараме, опциите си ги ствараме сами. Не може да биде ограничување тоа што некој вработен во театар, зашто и да не му се допаѓаат работите што се ствараат во тој театар, секогаш може да иде за надвор и да направи представа. Колку пати сте добиле шлаканица од директорот? Кога нешто вас не ви се допаѓа, тоа сте го кажале јавно? Па, не мора да значи дека е конкретно само од директорот шлаканица. Општо, така ми дојде. Секојдневно мислам дека сите добиваме по неколку шлаканици, и тоа е шлаканици од реалноста. Со кое што се соочуваме, но ние одбираме дали ќе го свртиме и другиот образ или ќе речеме стоп, ајде да пробаме да промениме нешто. Свесни ли сме, Симона, всушност колку боли таа шлаканица? Да, и затоа се бориме. Дали сите се свесни како што вие сте свесни? Па не знам дали за секој шлаканиците исто значат. Прво тоа прашање треба да си го поставим. А може да значи освестување шлаканицата, може да значи... Дали може на некого да му годи воопшто да биде... Не знам дали годи или предизвикува страф. И решаваш да живееш со тој страф, а да не се бориш против стравот и против следната шлаканица. Ние сме луѓе кои што се прилагодуваме на ситуацијата. Ако постојано некој ти мава шамар, од една страна некако ти отрпнува местото, после тоа ти е нормално, доколку не те мамнат, ти фали после шамарот, си го бараш сам. Затоа мислам дека... Добро. Дали во Македонија може би тоа некад ке се промени? Затоа што имаме медиуми, имаме театри, имаме културни институции, каде што секој на некој начин е замолчен да не го каже својот став. Без разлика дали тоа е вашиот сектор, дали е тоа мојот сектор или сектор на некој од комунална хигиена, затоа што и тој не може да исклучи на протест, затоа што знае дека утре ќе биде така, да кажам, ајде, ќе бидат преземени мерки против него. Јас мислам дека заканата за преземање мерки не сме да биде доволна за да некој биде замолчен. Секој може и внатре во својата професија најпрво да се обиде да ги направи промените. Па потоа и на обштествено ниво, бидејќи треба да тргнеме од работите кои најдобро ги познаваме, за да можеме да го смениме тоа во местото каде што живееме. Да се случи некаква промена, прво треба да се случи некаква промена во нашите глави, нашиот систем на размислување, за да можеш да делуваш глобално. Така. Кои работи најдобро ги знаеме? Вели Симона, треба да знаеме и да ги знаеме, да почнеме од работите кои најдобро ги знаеме. Еве Наташа. Мислам дека ние сами себе си се познаваме најдобро, сами се знаеме како функционираме и на кој начин живееме,
знаеме со што се соочуваме секојдневно, знаеме тоа што ни е потребно и што сакаме, знаеме што ни е дадено или што ни е, што можеме. Мислам дека постојано треба да си ги поместуваме границите и никогаш не треба да се задоволуваме со едноставните и обичните работи. Секогаш треба да идеме и да бараме повеќе. Зборам, не сакам да се свати ова дека сме алчни и бараме нешто што не ни следува и нешто што не би требало да го посакуваме. Напротив, зборам за некои работи кои што ќе може да ти го подобрат твоето секојдневие и секојдневието на другите работи кои што ќе придонесат да се променат, да се промени сликата во наше, во мало општество во кое што живееме. Како може да бидеме алчни за работи од страна во момент кога ги немаме оние кои всушност треба да ги имаме, кои се природно, секогаш посакуваме работи што ги немаме. На некако така сме создадени. Но тоа не значи дека се што посакуваме или и добро. Ние зборуваме за некои поинакви посакување, нешто што е во склуп со нашите морални вредности, нешто што е во склуп со нашите способности, нешто што е остварливо и кој што можеме самите да го оствариме со наш труд. Така. Колку време треба да се поработи, дали само времето е во прашање, за да се променат сите негативни точки кои вие ги представивте преку представата да ми го поздравиш и да ми го бациш, а можам да кажам дека ги имаме мал билион. Не само во самата представа, туку и во секојдневието, за жал. Одговор на ова прашање се наоѓа во претходниот одговор на Наташа. Не знам дали е времето клучно или е свеста на луѓето. Тоа е тоа што треба да се промени. Тоа може да се случи преку ноќи. Тоа може веќе се случува. Не мислам дека треба да поминат 20 години за ние да сватиме дека секој треба да направи најдобро што може и за себе и за оние кои го обкружуваат. Тоа подразбира и во професијата и во секојдневниот живот. Тешко ли да се биде револуционер? И што е поентата, што е значењето на зборот револуционер? Види, вака кога ме прашуваш, ме замислуваш, меѓутоа не мислам дека некој тргнал да прави нешто за да стане револуционер. Ние тргаме од потребите кои ги чувствуваме, од поривот кој не тера да направиме нешто, за да ги подобриме работите, за да ги промениме работите. Не мислам дека никој од нас тргнал за само за да стане револуционер, бидејќи тоа е грешно во корен. Дали има доволно институции за актерите и дали има доволно актери за во институциите во Македонија? Мислам дека бројката не е проблем. Поголем проблем е се представите кои се работат. Поголем проблем е тоа дека се почесто се случува актери да не сакаат да играат во проекти и не ги обвинувам заради тоа, бидејќи никој не сака да игра во проект во кој знае дека само ќе се потроши, а нема ништо да смени, нема ништо да направи за својата професија подобро. Така. Волкот и трите прасиња, колку пати таа представа и до кога таа представа ќе се наоѓа на репертуарот или до кога таа представа ќе се враќа на репертуарот, например, оној од Театар за деца и младенци Скопје, кога ќе имаме некој нови гремек дела, затоа што треба се подсетиме дека е пример представата нашиот класе тука, која представа која јас треба да изгледам, не сум изгледал, има позитивни коментари, е нешто современо, нешто нормално, нешто ново. А од друга страна, оваа со трите прасиња, па мислам дека ајде нема да го дам својот коментар. Кога ќе се промени? Референцата на трите прасенца во нашава представа се должи токму на тоа дека постојано сме ставени во позиција да играме во представи кои што веќе се направени. Така. Од кои што од актерите не се бара да сами искреираат и да создадат нешто, туку да го ископираат веќе направеното, кое што ТВ-то сакатува како актер. И ние не сме учени така, ние сме учени да твориме, а не да имитираме нешто што некој друг го направил. Секогаш не ви треба да дадеш нешто свое во тоа што го работиш. Тажно е кога ќе ти се скрати таа можност и ќе мораш да правиш работи кои што ти се наметнати да ги направиш. Јас се надевам дека на некој начин ќе ги потикнеме или ќе ги стимулираме нашите режисери да размислуваат малку поинаку
И без разлика што се работи за детски представи, не треба да се подцинува детската публика како публика, напротив, тоа е многу критички настроена публика кој што добро знае што сака да гледа и добро знае кога ја мамиш. Е, мислам дека треба да се размислува од една друга перспектива кога се работи таква представа. Треба да се приоѓа малце посериозно, исто како што се приоѓа кон еден голем драмски текст кога се поставува за возрастни. Така. Мада не секогаш и кон тие текстови се приоѓа доволно така, сериозно. А, па некако заради тоа е и направена целата таа референца, како коментар на тоа во каква позиција сме ставени и што сме, на што сме принудени како актери, нас проти тоа што можеме да го понудиме. Кога седнам да изгледам представата, се соживеав со истата, најверојатно не ве јас сум во тоа време, па толку ми беше блиско, немаше човек во салата, јас гарантирам, ако сакате, на подпишано, не подпишано, на нотар, заверено, не заверено, човек што не заплака или барем не пушти една солза. Тоа значи дека вие сте биле блиско до публиката и тоа е главната, може би, одлика на самата представа, тоа што вие успевате да допрете до секој поединец. Зошто е Момакац? Зашто тоа го доживуваме ние и приватно како простор каде што се случуваат многу нешта кои да еве да речеме го дека го ослободуваат духот на младиот човек денес. И кога почнавме да ја правиме представата, не бевме сигурни дека представата ќе се игра во тој простор каде што се игра, меѓутоа ни спроби да заклучивме дека тоа е единствениот простор во кој што ние може така блиску, од близу да разговараме со публиката. Бидејќи представата еден разговор, не е, тоа никогаш не е еднострано. Кога седнавте прво на тие 400 учиња кои беа единствена сценографија, мојот прв печаток беше ова ќе биде здодевно да значи, дај пакуј се и оди си. После неверојатни минута и пол од самиот почеток, од самиот старт со исклучувањето на светлата, мене ми беше јасно дека јас ниту сум го сгрешил местото, ниту сум сгрешил во изборот на представа, а пак ниту во тоа која најчесто нели кога гледаме репертоар или кога гледаме представа, гледаме прво кој е режисер, кој се актери, потоа велиме ќе одиме или нема да одиме да бидеме реални, без разлика што стана збор. Јас сватив дека не сум сгрешил за ништо. До кога актерите ќе бидат се во еден театар, до кога ќе бидат светло мајстори, до кога ќе бидат сценографи, сценаристи? И ќе преземат и улогата на хигиеничар во истијата. Додека секој не си го запознае собствената работна место и не работи доволно на подобрување на условите во институциите. Така. Наспроти железните репертуарни театрите и представите од времето на романтизмот, каде голото тело остава најголема импресија кај публиката, имате представа каде булката на актерите е пренесена кај публиката, која поради импровизираната просторија во случајов представува театарска сцена, собира 63 посетители и е приказ на поривот за жив театар кој комуницира со секој присутен. Четири актери направија револуција, а ти се плашиш дека представата ќе заврши. Аплаузот говори. Ова е статус веднаш после премиерата. Се надоврзувам само на последната реченица. Четворица актери направија револуција. Тука се надоврзувам и на претходното прашање кој ти го поставив токму на тебе. Како се станува револуционер? Свесни ли сте дека сте револуционери, не само вие, туку и Ненад и Бојан исто така, како и вашата режисерка? Билјана Радиновска. Така. Дали сте свесни што направивте? Туку ве прашувам. Дали после волку малку свесни што направивте? Нас не е доволно тоа што сакаме да играме представата. Ретки се представите кои сакаш да ги играш, на кои сакаш да им се враќаш. Ретки се представите кои сакаш да ги гледаш повтор пат и трет пат. Точно. Ке се, надоврзам повторно, ке се вратиме на концептот во среда, роденденско издание, колку што чув, така нешто, на, да ми го поздравиш и не го бациш. Ајде, Надар. Во среда славиме една година од постењето на Сдруженијето Артопија, под кое што и се направи представата да го поздравиш и да ми го бациш. После изведбата во среда правиме мала скромна забава во бифето на МКЦ со цел да прославиме една година постоење на Сдруженијето. Драго ни е што успеавме, членови на Сдруженијето сме луѓе во кои што работат на представата и уште еден член додатен. Така. Во принцип тоа се креативни луѓе кои што го сакаат театарот, ја сакаат уметноста, подржувачи се на истото. И сите се стремат да некако направат нешто значено
за културата во Македонија и да придонесат за некаков вид на културно освестување. Дали сте свесни дека јавноста и оние кои се љубители на театарот во вас гледаат актери кои треба дефинитивно да заменат голем број од оние што веќе треба да се пензионираат, дали се пензионираат е друго прашање? Дали сте свесни за тој дел? А не сакаме да замениме. Еве барем јас. Не да замените, сакам да кажам, еве работното место и представите треба вие да ги креирате. Односно да ги креирате, не да ги копирате, како што кажа Да, ама во таа насока зборев, не сакам, мислам дека за секој има простор, мислам дека сите треба да играат, дури и оние кои ќе заминат во пензија, нема потреба да прекинат да играат. Ние сме тука, го правиме тоа што го сакаме, и тоа е тоа, тоа ни е дома. Слушале ли коментари до сега во постари актери во однос на години? Какви коментари се до сега сте добили, Наташа? Во однос на што? На представите, како треба да се игра, сугести. Секој има своја гледиште, свој пристап кон ликовите кои што ги работи. Да, но генерално коментари ви давале? Ви кажале ова не вака, ова така или па друга страна? Па да, ама тоа е секогаш добронамерно. Добронамерно и секогаш од... Јас многу ценам кога некој постар колега и дури помлад ќе даде сугестија за одредени работи, тоа е своја видување на тоа што си го сработил, затоа што некојаш може тоа навистина многу да ти користи. Може да го искористиш за следната улога или во следната изведба да пробаш да промениш нешто, бидејќи ти отвара и други видици. Колку ролји до сега имате играни? Колку улоги? Ролји, улоги, да. Не знам. Навистина ги немам избројано. Мислам ја, во секој сум мислел, јас можам да кажам дека ова 447 издание во живо на Урбан, така. Не ги броите ли вие така? Јас не ги бројам. Знам дека постојат наши колеги кои што водат строга евиденција за тоа колку изведби, колку улоги, колку представи, така, на кои датуми се одиграни. Јас можам да кажам дека запишувам секогаш во тефтер еден во планер таков кога имам изведба и што играм во колку сат, така. Али немам пребројано колку улоги, колку изведби имам на представите. Кога ќе го направиш тоа? Не знам, може би за неколку години од сега, така, седна ми ќе направам еден попис што точно имам одиграно и колку. Така. Симона, тука се надоврзав на прашањето за коментарите. Колку пати вашите колеги, еве, ќе те прашам од една друга улога, колку пати до сега колегите или, еве, да кажам, оние кои се во тој свет, уметнички свет би го нареко, ви кажале, не збори девојче толку гласно, стиши се малце. А не го добиваме само тоа само од колегите? Да, јас, генерално за колегите ги прашам како нешто што треба да е близко, може би, многу близко до вас, со оглед дека тие да, со нивното искуство треба да ви кажат браво за ставот. Се случува од наши постари колеги да го делат нашиот став, меѓутоа да презентираат некаква предпазливост која не можам да судувам, може би им е свойствена на нивните години, меѓутоа ние не ја прифаќаме. И тоа е тоа. За да не добијат може би шлаканица по лице? За да не добијат шлаканица, може би заради шлаканиците кои веќе ги добиле ни животот. Не знам. Сите тие шлаканици никад и сами си ги маваме на себе. Секојаш кога прифаќаш и одобруваш работи кои што лично, длабоко во себе не би ги одобрил и не би ги прифатил, тогаш се маваш и сам себе. Како што реков и претходно, ние се навикнуваме и се прилагодуваме так на ситуацијата во која што сме и некако тоа не ти дава право никогаш да се бореш или те оградови чекаш некој друг да превземе нешто и да направи, а зашто да бидеш ти тој што ќе направи промена. Така сме и учени, зашто ти почекај некој друг ќе го направи тоа. Во последно време се позачестено и онака мислам дека најголемата експанзија имаме на прикажувањето на голото тело на театарската сцена. И секогаш публиката тоа го толкува како леле ова има храброст да го направи тоа. Или пак имаш од оној други тип на публика кои стануваат насред представи си одат. Така. Зошто се уште толку чудно да покажеш голо тело на таа представа? Зошто луѓето излекуваат? Зошто ние засрамиме од самите себе? Мислам дека нема човек кој нема видено голо тело. Не сум сигурна дека е страшно, но многу често се соочуваме со голотија на сцена која ништо не значи во представата. Тоа е најголемиот проблем, што ние во представите гледаме работи кои ништо не кажуваат за представата, кои ништо не значат, кои може да поминат и без тоа.
и веројатно би имале поголемо значење кога би поминале без тоа. Многу ми е жал што днес е тука и Бојан и Ненад, за да можеме да доловиме се она што беше дел од представата. Еве ќе замолам Наташа, еве ќе те замолам, ќе кажам само една реплика од Ненад. Тоа беше една од последните. Не ми се верува дека се доведов во состојба да застанам на театарската сцена и да уринирам на истата. Така. До што се сте доведени да направите на таа театарска сцена од режисерот, а како што каже Симона, да биде безначајно? Никогаш на многу, безарни работи, како што е тоа. Конкретно репликата е коментар на самата режисерка, која што е по сензибилитет е човек кој што сака уметност и поезија. Так. И просто и на самата низа ни се веруваше дека еве ние сме сите сме спремни како група да ги направиме сите тие работи конкретно во представата како коментар на тоа со кое што се соочуваме. Тажно е што некогаш представите се продаваат само заради тоа што некој покажува голо тело или извршува некаква физиолошка потреба, па луѓето идат за да ја погледнат представата само за да го видат тоа. Так. А не заради квалитетот на представата. Ова представа е работите кои што се случуваат се коментар на се што кое што се соочуваме. Не се направени. И за да ја завршиме оној дел од да го поздравиш и да ми го басиш. Последното прашање за поврзано со представата да ќе биде. Како е да се одвоиш од јатото, да пробаш сам да направиш нешто, тоа да биде прифатено од сите останати, а да биде критикувано од оние, да кажам, колеги, искусни, оние кои имаат различни погледи кон светот, не дека и се колеги. Или кога политичката состојба во држава, бидејќи политичката криза не е криза. Кога почнавме да правиме представата, во ниеден момент не помисливме на тоа како ќе биде прифатена представата. Почнавме да ја правиме зашто имавме што да кажеме, зашто го кажувавме тоа што имавме да го кажеме во затворени кругови. А не можевте јавно? Не дека не можевме јавно. Туку тоа, дури не беше ни во затворени кругови, меѓутоа, не се боревме за театарот, кај што место, требаше да се бориме за него. Нашето место за борба е сцената. Факта дека не секогаш си добро прифатен кога ќе се одвоиш од јатото, кога сакаш да направиш промена никоја, но тоа не значи дека треба да престанеме да се обидуваме да летаме. Да го завршиме овој дел, да го посочиме оној нови, што има ново на репертоарот во театарот за деца и младенци или па популярно познат како театарот за деца, затоа што на младенци никако ми е исклучено, па сите сваќаат дека само деца и да таму од 5-6 години. Театарот за деца и младенци покрај вечерната представа која ти веќе ја спомна, нашиот клас, има уште една вечерна представа која се вика Заспаниот разум раѓа чудовишта во режија на Владимир Милчин. Исто така има и една представа која може да функционира како младинска, меѓутоа се игра во детски термин. Тоа представата Оливер Твист, која исто така ти ја препорачувам. Се работат нови проекти, се играат старите. Така. Задоволството, големо, мало, средно. Ма секогаш е големо задоволството кога работиме и кога играме. Без разлика дали играме за детска публика, за младенци или играме за возрастни луѓе. Секогаш е значи, стрекни сме ние како актери што имаме прилика да играме. Мислам дека е навистина погубно ако актерот не игра, а ние што играме. Што е најпозитивното во тоа? Доста зборавме за сеот она што ви се случува наоколу. Што е најпозитивното во тоа да бидеш актер? Во овој 21 век, ај, Македонија нема да стане во оваа групација. Еднаш, додека студиравме, можам да кажам дека мојот професор еднаш рече дека ние сме единствените луѓе кои што имаат привилегијата секој ден да бидат деца. Тоа што ние секој ден имаме шанса да се играме, да се валјаме по пот, да правиме работи кои што не би му доликувале на некој возрастен човек од 30 години, така или повеќе, но ние со нашата професија имаме прилика да вечно останеме деца и да играме. Дали сте свесни дека ви имате единствената привилегија да глумите кога вас ке ви текне? А тоа
Ајде, сватете го прашањето. Не, да, се обидувам да го разберам прашањето. Прашањето е од аспективе, сите глумиме на некој начин во држава, посебно си глумиме. Некој си глуми водител, некој си глуми хаусмајстер, некој си глуми дека е добар познавач на економијата, некој на политика. Сега збориме за непрофесионалност так. Во професијите. Па ние се обидуваме ствари да не го правиме тоа. Постојано се обидуваме тоа да не го правиме, зашто тоа е онака најголемата замка. Моментот кога ќе почнеш да се приправаш дека играш, е проблем. Не треба да го правиш тоа, треба да заминеш. Морам да прашам нешто, ја затворив таа тема со представата, ама морам пак да ја отворам таа тема со представата, што да правам, кога се заборава, години се обраќа. Добро, не се години, туку мозок е обраќање. Сигурно, не сум бил на претходните изведби, рака на срце се да не се лажам, кажав на почетокот зошто. Повторно забележав солзи на твоите очи. И првото што ми падна на памет беше, каде се сокри да стави се солзи на очи за да почне да ги течат. Првото прашање, зашто реално нели тоа го очекуваме во сите театри, каде што некој може би не се соживела со улогата и тоа мислам дека е во ред. Или ни во филмовите исто така гледаме, например. Гледаме, ама не е во ред. Ама не е во ред. Например. Не, мислам дека е нефар да... така да се игра, бидејќи тоа... тој начин на игра е завршил пред многу бекови. Не смееме да се подпираме на тоа. Заради тоа што во истиот момент ние прекинуваме да зборуваме за вистината во театарот. Так. Ако тоа завршило, што почнува? Како мислиш, ако тоа завршило, што ако почнува? Ако завршило ова што Симона го напомена, што јас го кажав... Блажните солзи, ако завршило. Блажните солзи, да. Што треба да започне, а го немаме? Искреност. Театарот е многу искрена форма на... и треба така и да се игра и треба така и да се пристапува. Так. За тоа што секогаш се базира на нашите емоции и чувства. Так. Јас ќе ви посакам многу успех, бидејќи 48 минути по 14 часа дојдоа. Тоа значи дека јас морам да ве скратам овој пат, но не е тоа ради цензура, туку времето толку не дозволува. Навистина, огромна чест и задоволство што бевте дел од Урбандак. Јас се надам и следен пат дека ќе се видиме. Благодарам, а во среда во МКЦ дали е тоа отворена покана за сите само да? Да, кој сака, нека повели. Еве ви идеја каде да излезете во среда. Затоа што живеете во Македонија, да живеете во друга земја, може би не можевте во среда да излезете, ќе чекавте петок, сабота, недела. Благодарам што одбивте. Вистина. Одиме со краток блок на реклами за да се дружите повторно со мене, треба да станете на фреквенцијата, ако јас сум во вештачки, тогаш сменете канал.